Апел до представниците на институциите, надешта ја гледаме во вас. Со вакви транспаренти, сексуалните работници 10-та година поред, со маски и црвени чадори ги бараа своите права. Под мотото декриминализација сега, бараат оттргнување на сите членови од кривичниот законник кој ги таргетира нив. 211 од вкупно 310 сексуални работници изјавиле дека биле жртви на различни форми на насилство, вклучувајќи сексуално, физичко и психичко. Во однос на вршењето на насилството, дури 87% од сексуалните работници изјавиле дека биле малтретирани од страна на нивните клиенти. 43% изјавиле дека претрпеле малтретирање или омаловажување од страна на полицијата. Меѓутоа, не е занемарлив и процентот од 28% сексуални работници кои што изјавиле дека се малтретирани од страна на нивните семејства. Бројот на луѓе кои се занимаваат со најстарата професија постојано расте, но се жалат дека државата се уште не го регулира нивниот статус. Велаците знаат каде да купат љубов за пари, но секој молчи. Наместо да станеме сојузници за борба против криминалот, сексуалните работници се принудени да работат во услови налик на крими филмови. Знаете ли колку пати продавале љубов, а добиле кјотек? Колку пати продавале љубов, а им ги взимале парите? Колку пати сакале да повикаат полиција, а им ги взимале телефоните? Колку пати продавале љубов, а ги возеле на водно, ги оставале боси и голи да се враќаат по своите домови? Колку пати имале потреба од полициска и социјална заштита, а си легнувале со затворени усти? Од предспомен куќата на мајка Тереза, сексуалните работнички го почнаа својот марш кој е во рамки на кампањата за одбележување на 17. декември, меѓународниот ден против насилството врз сексуалните работници.